Денешен од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Иранскиот опозиционен лидер Мир Хусейн Мусави тврди дека е под притисок да ги повлече жалбите на изборните резултати. На својата веб страница, поразениот председателски кандидат истакна дека е крајно ограничен неговиот пристап до поддржувачите. Следуваат најактуелните моменти од Иран. Мусави, кој загуби на изборите на 12 јуни од актуелниот председател Махмуд Ахмединеџад, тврди дека имало масовна измама со гласовите. Но иранскиот врховен водач Ајатола Али Каменеи и Советот за заштита на исламската револуција веќе објавија дека изборните резултати ќе останат какви што се. Во демонстрациите по изборите бе убиени најмалку 17 лица, уапсени стотици. На интернет страницата на Мусави се вели дека во средата биле приведени најмалку 70 универзитетски професори кои претходно се сретнале со него. Председателот Ахмединеџад во четвртокот го повика американскиот председател Барак Обама да прекине да се меша во иранските работи. Председателот Обама во средата изјави дека е вџашен и вчудоневиден поради тепањето и опсењето на демонстранти кои тврдат дека изборите биле наместени за да победи Ахмединеџад. Владата на Обама ги повлече поканите до иранските дипломати за прославата на денот на независноста на 4 јули во американските амбасади ширум светот. Портпаролот на Белата куќа Роберт Гипс рече дека тоа се должи на иранскиот насилен одговор на постизборните протести. Во продолжение на News Flash, канцеларијата за борба против дрога и криминал при Обединетите нации соопшти дека глобалното производство на хероин и кокаин е во опаѓање. Сепак, зголемено е производството на синтетичките дроги, особено во земите во развој. Какви препораки нуди на новиот извештај на Обединетите нации? Одгледувањето на Афион во Афганистан, изворот на 93% од опиумот во светот, во 2008-та опаднало за 19%. Во Колумбија, која произведува половина од кокаинот во светот, одгледувањето на кока се намалило за 18%. Глобалното производство на кокаин е на најниско ниво во последниве 5 години. Антонио Марија Коста е извршен директор на Канцеларијата на Обединетите нации за борба против дрога и криминал. The decline in purity, the increase in prices, decrease in consumption in the United States. Помала чистота на другата, поголемите цени, намалената побарувачка во САД, во Европа, како и намаленото одгледување. Кокаинската економија во светот дефинитивно е намалена. The cocaine economy in the world is shrinking. Марихуаната останува најшироко одгледуваната дрога. Обединетите нации наведуваат дека таа е поштетна отколку што вообичаено се верува, односно дека се поголем број луѓе што ја употребуваат побарале лекарска помош. Во земјите во развој пак се чини дека е во пораст употребата на синтетички дроги како амфетаминот, метаамфетаминот и екстази. Според Обединетите нации, големи количини од нив се произведуваат во Југоисточна Азија, а Канада станала главна точка за нивно криумчарење. Извештајот сугерира дека зависниците треба да се третираат со чувство за нивниот проблем, а не како криминалци. Джил Керликовски е начело на Американската канцеларија за национална политика за контрола на дрогата. Што порано интервенираме кај луѓето кои имаат проблеми со дрогата, тоа подобро. Во борбата против криминалот поврзан со дрогата, извештајот на Обединетите нации подвлекува дека земјите мора да ги спроведуваат во дело меѓународните договори против организираниот криминал и да ги користат постојните конвенции на Обединетите нации против корупцијата и перењето на пари. Американскиот председател Барак Обама на средба со двопартиска група законодавци во Белата куќа во четврток ја промовира својата следна поголема иницијатива и миграционната реформа. Обама бара поддршка и од демократите и од републиканците за планот за реформа на имиграционната легислатура, со цел тој да не ја доживее судбината на предходниот план од пред 2 години за кој не беше постигната согласност во Конгресот. Но републиканскиот сенатор Џон Корбин го критикуваше председателот дека тој не се обидува да
направи ништо повеќе од обична фотосеанса. Со конгресни представници изјави дека тој мора да изложи собствен план за реформа на имиграционните закони. Гувернерот на сојузната држава Јужна Каролина, Марк Санфорд, се врати од необјаснетото петдневно отсутство и призна дека посетил жена во Аргентина со која имал љубовна афера. Санфорд, кој се споменуваше за потенцијален председателски кандидат на изборите во 2012 и кој е оженет, поднесе оставка на функцијата председавач на Републиканското здружение на гувернери, но не изјави дали ќе остане на местото гувернер. Еден од најпочитуваните инвеститори во Соединетите Американски држави смета дека на забавената економија во земјата можеби ќе и треба уште еден стимулирачки пакет за справување со растечката бројка отпуштање од работа. Милиардерот Ворен Бафет е втор најбогат човек во светот според магазинот Forbes, со богатство 37 милиарди долари. Тој предходно изрази поддршка на владините напори за ставање крај на рецесијата. Кливленд Кавалиц соопштија дека постигнале прелиминарен договор за трансфер на центарот Шекил О'Нил од Феникс Санс. Медиумите јавија дека Кавалиц и Санс се согласиле на размена со која 37-годишниот Шекил ќе им се придружи на Кливленд во замена за Бен Валас и Саша Павловиќ, како и за правото на втор избор во годинешниот драфт и дополнителни пари. Ако договорот биде комплетиран, О'Нил ќе ви се приклучи на звездата Леброн Джеймс во обидот Кавалирс да ја освоат шампионската титула. Кавалирс годинава бе елиминирани од Орландо Меджик во финалето на Источната конференција на NBA. Ова беа вестите за денеска. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Пријатна вечер. Се гледам утре.